Добро вечер во уште една епизода на подкаст Основано сомнение со мене, Јанаке Митровски. Имаме четврт гостин од еден мини серијал, нормално, со прекини, емитуван, кој што е посветен на настаните од 27 април, и со овој гостин вечерашен ќе го заокружиме овој серијал, затоа што сметаме дека сме дале, нели, и доволно време, простор, поддршка, и на личен основ сме се обидувале, јас и колегата Пешевски да дадеме, тој беше и бранител, да дадеме поддршка на овие луѓе. Велиме добро вечер за Вилијам Гајда Михајловски. Вилијам, добро вечер, ти благодарам што ја прифати поканата. Добро вечер. Ти благодарам за поканата. Еве да ги поздравиме сите гледачи на вашиот подкаст. Ајде да почнеме од прекарот Гајда. Јас вчера во неврзан разговор со колегата Пешевски, кој што му беше бранител на Горан Ангелов Ќосето, мислам, стварно 98 рочишта, тоа е, ќе збориме за тоа и понатаму, тоа е, значи, едно ненормално темпо. Всушност ми кажа дека ти си гајдаџија, што не сум го знаел од порано, најмалку околу тоа. Па ја целиот мој, нели, живот од мали нозе се занимавам со македонската народна музика изворно и свирам на гајда, зурла, кавал. Тоа го знае пошироката јавност и сум бил доста популарен надвор и без 27-ми. Да, да, да. Каде може да се слушне твоето свирење? YouTube канал? Има на YouTube канал. Како е YouTube каналот? Јас сакам лично да си го проверам. Вили Гајда. Вили Гајда. Да. Иначе Вилијам Михајловски е YouTube каналот, а Вили Гајда кога ќе напишеш ќе излезе таму. Имам соработувано со многу повеќе познати македонски естрадни имиња, со Сузана Спасовска, со Наум Петревски имам. Браво. Ова е добро да се промовира, затоа што си свесен дека во последно време ти си од Куманово, ако не се лажам, па таму па ептен сте на удар, нели, од кичов, од турбо фолков, а македонскава народна и традиционална музика многу се запоставува, иако мене, искрено да ти кажам, многу луѓе во Македонија кога ќе кажат кафеана, нив им е символ, знаеш, српско, турбо, за мене символ и за кафеана и убаво да си поминам за музика, па и да се напиеме, ми е баш онака староградска музика, најмногу ми пие вака ракија. Така е, и претходно кога сум свирел, значи, по свадби сум свирел и во доста ресторани, сум кажувал на, нели, тие младоженците што ќе прават, јас свирам, значи, 90% македонска музика, ако ги одговара, нека ме поканат да свирам, ако не... Ама не, види, и, например, и српска музика, ако си го гледал Зона Замфирова, значи, таму има прекрасна музика, да. Што е за разлика од, нели, кичов кој што е, за жал, турбо фолк, доминантен, така. Турбо фолк не свирам, ни па сакам да ја разберам таа музика. Ако може да се разбере воопшто. Интересира. Сам кажа, убаво кажа, популарен и пред 27 април, но условно речено се популаризираше ти една група на 27 април со настаните, упадот во собранието. Што прави Вилијам Михајловски на самиот ден на 27 април? Па на 27 април, како што знаете, нели, претходно околу 70 дена протести кои протестиравме против промена на уставот, на името, и донесување на законот за двојазичноста. И протестиравме 70 дена и тој ден, 27 април, сите гледавме на телевизија што се случуваше во собранието и, нели, како Македонец, осеќав должност дека треба да застанам во одбрана на македонскиот устав против промена на името и излегов на протестот пред собрание. И дојдовме пред собрание, не сме имале никаква умисла, значи ние бевме како секојдневно што идевме на протести и тој ден исто дојдовме пред собрание, таму не пречека како на гости, сваќаш, ни отворија вратите, уште шведска маса фалеше унатре за да замезиме. И на крај излеговме ние најголемите виновници, терористи, нас не прогласија за терористи, а тие што ни ги отворија вратите и што беа, нели, режисери на тоа сценарио, тие ги ослободија, добиваа и тендери. Точно, точно. И не Знам на кого алудираш, ќе дојдеме и до тоа. Следно ми е прашање, беа ли организирани протестите? од политичка партија, од организација, од група или спонтано се собиравте. Сега, искрено, не е тој впечатокот, барем мој, не е мој да зборам за целокупната јавност, меѓутоа не ми е баш впечатокот дека така спонтано сте се собирале. Така, значи, сите знаеме дека протестите за заедничка Македонија што беа, беа организирани од политичката партија ВМРО-ДПМНЕ. А во однос на самиот упад во собрание, мене ме интересира што тебе лично ти се ставаше на товар како противправно дејствие за да те осудат 14 години затвор, што е прилично драконска казна. Сега да земам со пиштол, мислам, не, ајде да не правиме компарации, не е, меѓутоа тоа е на ниво на убиство, значи, кои беа твое противправно дејствие што ти се ставаше на товар, дека ти си го превзел на самиот ден? Па, мене, онаа пијаницата Вилма ме обвинуваше дека сум предводел толпа народ. Маса народ сум собрал. Дека ти ги насочуваш? Сум собрал толпа народ и сум ја повел пред собрание и сум влегол во собрание. И на што јас... А насилен акт да удриш некој, да нападнеш, да ти се, не дали е така, него дали ти се ставаше на товар? Ми се ставаше на товар, демек го тепам на пратеникот, тогашниот пратеник Зијадин Села, а доколку има докази дека го тепам јас пратеникот Зијадин Села, ќе ме ставеа во групата со Тоа сакам да ти кажам, јас колку што знам, ти си за настаниве за овакво за терористичко загрозување на уставен поредок, а посебно ги судеа за обид за убиство. Исто ги осудија од 11 до 15 таму години, од 10 и пол, 15 години затвор. Да, во право си за ова, ако било тоа точно, зашто не ме ставеа? Си требало да бидеш и во таа група, па ако не и во двете групи да А на снимка ме има пратеникот лежи како на растојание што сме јас и ти, и вика го удриш, и како можам јас сега да те докачам тебе таму? Се гледаат на снимка удари? Не, не, не се гледа. Нема ништо, не се гледа. Ги пуштаат тие во собрание? Да, ги пушта снимките, викам како можам да го докачам, значи гледај далечина колку има, пет луѓе има пред мене, измеѓу мене и тогашниот пратеник. Како завршува настанот? Е, завршува настанот, ти го напушташ собранието? Да, одеднашка се најдов на некој спореден во некој гаража, ме исфрлиа таму кога влегоа, нели, специјалците. И ме исфрлиа, се најдов во гаража и излегов од позади собранието. Кога биваш уапсен? Подоцна ве апсеа, но После 6 месеци. Од дома те уапсеа? Од дома, од дома, не сум се дал. Во 5 сат сабајле, така се Во 4:30, 5 сабајле, 15. Специјалци ти влегоа? Специјалци. Влегоа и влегоа и кај баба ми исто влегоа, постара жена, неподвижна. Зашто? Зашто се водам по лична карта, се водам на таа адреса, јас бев во куќата кај татко ми. Во тој момент и во исто време упаѓаат и кај баба ми и во куќата ми упаѓаат. И ме апсат. Одреден ти е притвор? Притвор, не се сослушувавме ние, значи не сослушуваа тамо судиите, не, туку само 30 дена притвор, и ајде во тие оклопни возила не носеа. Што е за право, тоа е генерален проблем во одредувањето притвор, не дека сте вие исклучок, меѓутоа претпоставувам твој впечаток е таму дека било однапред одлучено дека ќе одите во притвор. Се напишано. Тоа ти е исто како што ќе посветиме време на тоа судијата, поротник тогашен Зоран Јовановски. Што е сега директор на затворот во Е, така. Пред некое време беше на Да, кажа дека пресудата била напишана и барале да се потпише. Потпиши. Види, после војна сите се генерали. Ако сакаш да бидеме, да, го гледав тоа и тоа е скандалозно, меѓутоа каде бил тогаш да рече Зоран Јовановски, видете, извинете, да ја алармира јавноста и да ќе алармира медиумите, да речете, видете, јас, мене ми се даде пресуда, туку се согласил и гласал. Така да сега од оваа еквидистанца, јас не велам дека тоа не било така, но сметам дека и сноси одговорност зашто не реагирал на време. Е, сега, според мои сознанија, во тоа време ние дознавме дека тој, нели, си даде оставка од место поротник. Да, местото поротник и беше муабетот дека му била донесена пресуда, пошто, нели, нашите луѓе, адвокати, бара да го изнесе тоа јавно, да го каже. Нормално. Тој као кажал тоа време дека се плашел. Не се плашел, него кога ќе дојде време, тогаш ќе го каже. Спомна за одредени луѓе кои што беа привилегирани, тоа, целата македонска јавност имаше, мислам, никој не е мутав, види, така е, значи, види, не само што баш добија амнестија тие што пратеници што требаше, мислам, беше скроена амнестијата како за нив и сега некој ако се прошлепа уз пат со нив да ќари, значи, тој што отвори вратата беше Крсто Муковски, треба да се каже со име и со презиме, кој што години, години, децении претходно ги уживаше сите благодети на власта на ВМРО-ДПМНЕ и беше најголем Македонец, за кога му згусти на него лично, од него таа приказна треба да се изучува на правен факултет. Па после, значи, ги уживаше и благодетите на СДСМ. Апсолутно. Ги уживаше затоа што неговата фирма продолжи да добива тендери, затоа што приказната е следна. Кога дојде Зоран Заев на власт, со раката на срце се колнеше дека тој не се меша во судството, дека тоа се од сега натака ќе биде, дека претходно било заробено од ВМРО, но сега ќе биде независно, и вие имате следнава состојба. Крсто Муковски заедно со Сашо Василевски и кој беше третиот, потсети ме? Љубен Арнаудов. Беа во притвор, па ги вадат од притвор, ги носат да гласаат за промена на имево, и види чудо, утре дента им се укинува притворот. Или беше обратно, не знам, им се укина притворот па гласаа, меѓутоа констелацијата на односи е таа. Тоа без влијание на судството нормално е невозможно и потоа овие луѓе беа амнестирани со, нели, ако ја памтиш онаа легендарна реченица на Крсто Муковски, дека Крсто своето си го одлежа, мислам Крсто лежа еден, два месеца притвор за разлика од вас. Немаше ни два месеца. Да, ни два месеца не беше во притвор. На една ситуација во судницата која се одвиваше, значи, Кацарска дава Извини што те прекинувам, памти ја мислата, Крсто не ни дојде до судење фактички, за него не ни дојде. За пресудата не, не ни дојде до судење за него, значи, така, да. Во сред судска постапка не беше докажано дека, нели, не бевме осудени, тие беа амнестирани. Да. Тука, прво тука беше прекршено, нели, правото. Така. Во сред судска постапка ти како осомничен не може да те амнестира некој, така, зашто не е докажано дека си виновен. Само аболиција се дава, да, и за тоа ќе збориме. А кажи ми за ситуацијава со во ситуација и дава Кацарска еден час пауза, тоа може да го прашате и адвокатот Пешевски, да, тој присуствуваше, тука беше. И ги зима, доаѓа, значи, кај нас на судење доаѓаше и Джеймс Бейли, така, од америчка амбасада, ги зима, ги носеа некаде и се враќаат после 3 часа на судење. И Кацарска: „Ќе ве казнам зашто касните, нели, од паузата.“ Глумење. Крсто стана им и кажа: „Казнете ги тие што не однесоа.“ И така да на Кацарска и затвори устата, да, моментално. Дека не може. Како се одвиваше судењето од твоја перспектива? Значи, сега, тоа беше, нели, јавно пренесувано, се знаеше судењето, меѓутоа, 98 рочишта за многу краток временски период, значи, судење со прекршување на сите права на одбрана, тоа јас ја имав и Вилма на подкаст, а кажа една работа што, окей, држи вода дека од апсење до судење имало 3-4 месеци, одбраната имала право да се спрема, но серија на пресуди на судот во Страсбург кажуваат дека судење од по 12 часа е невозможно, а ако не и повеќе, плюс други беа од други градови па ги носеа, значи ти фактички живееш во судот. Идиотски однос кон одбраната, значи со свесен си дека кога ги избрка и казни 50 на адвокати и ми е многу кејф што колешката Зефиќ и сегашниот министер Панче Тошковски покренаа на уставен и добија дека имаат повреда. Нинослав се жалеше и не плати, а сите други тоа треба да си одговорат сами за себе зашто не се побуниле на таква една одлука, иако вербално надвор сите се бунеа, значи едно тотално погазување на одбраната и се гледаше дека треба да бидете осудени пред претседателските избори за да се мафта со пресудата, затоа што види, вие бевте сите притворски обезбедени. Така. Во кој смисол дека мораше пред избори да се заврши судењето? Од твоја перспектива сакам да слушнам како изгледаше судењето. Вака, викаш, требаше да бидеме пресудени. Јас мислам дека ние веќе бевме пресудени уште. Во смисла требаше да се заврши предметот пред да бидат претседателските избори за да се мафта. За да се мафта, така. Значи, судењата беа исцрпувачки и најтешко ни беше на нас девет души кои бевме во притвор. Останатите беа кој домашен притвор, кој мерки предпазливост. И судењата некогаш траја и по 15 и 16 часа. Што не постои адвокат, што може да спреми жив човек што е толку, да, спремен да со тоа темпо. И ќе не земеа во 7 сабале ќе тргневме од притворот, стигаме, нели, околу 9 сат, зашто имаме посебна рута која Ти беше во Куманово или во Шутка? Во притвор, во Шутка, во Шутка, сите бевме сите, добро. Во Шутка. Имаме посебна рута која возиме до, нели, како терористи на нос, демек многу опасни. Ќе ослободувани. И до судот стигнавме околу 9, еднаш кога завршиме во 11 и, навечер ти зборам, во 11:40 со судење, стигнавме во 1 и нешто во притворот стигнавме. И сабалето пак стануваме, пак на судење, значи тоа беше исцрпувачки за нас. Таму не држеа, Кацарска беше забранила на нашите, нели, блиски да ни носат јадење од надвор, демек ќе не отруеле, ќе не отруеле и ни дава замрзнато лепче, ни дава со две саламчиња унатре на тие 15 часа судење, значи едно лепче замрзнато од Шутка ни носеа и со саламчиња две унатре, кашкавал, мизерија, значи беше многу мизерно тоа. Но издржавме, сепак издржавме. Што да правиме? Го казни Кацарска Нinoslav 4500 евра, што не постои како Прво 500 го казни, после уште 4, зашто кажа, вие сте судејќи како адвокат на ѓаволот, така ли нешто? Добро, Нино знае да биде поексплозивен, поексплозивен, меѓутоа, знаеш, некогаш и не треба да се молчи, нека ти треба да го поздравиме него и нека ти треба да се, па и да се истрпи казна, ако се смета дека е тоа што кажуваш, дека е праведно. Кога сме кај Добрила Кацарска? Дали ова ќе се допадне што ќе го кажам или не, а многу пати сум го кажал, дека еден од најдобрите судии, зборам, мимо се да го тргнеме настанов што ги познавам, многу години беше судија исклучително стручна и на крајот на својата кариера, за многу, што е за жал, на крајот на својата судиска кариера, зборувам како судија во кривичен суд, таја реши да се, па и не е ни условно речено, реши да се продаде на политиката и да го испорача тоа што го испорача. Беше очигледно наградена со претседател на Уставен суд, што е супер атрактивна и посакувана позиција за секој судија. Ајде малку околу Добрила Кацарска и околу нејзиниот однос кон вас, правично судење, неправично судење. Ма, јас би кажал, кај нас со Куманово викат и кравата дава, дава млеко, па на крај кога го клоцне. Добро, да, тоа е позната изрека, не е само Куманово. И Кацарска, значи, беше многу наклонета спрема Вилма. Тоа се гледаше и на рочиштата кога си шепка на уво, па се побунија нашите адвокати, но не беа. Како си шепка на уво? Така, пред да почне рочиште, Вилма ќе отидеше на маса. Се координира. Така, се координира. И тука, уште на почеток се гледаше дека мириса, дека пред време сме ние пресудени, што и ние кажавме дека судијке, не мачете да не доведувате, нели, секој ден овде на судење, кажете ни ги пресуди да си одиме. И така бидна. Така и бидна. На крај не осудија нас 15, 16 луѓе, мислам дека бевме, да, ние. 200 и кусур години. 211 години, претходно ги осудија за обид за убиство. Уште 90 и нешто. Уште 90 и нешто, околу 300 години затвор на 20 луѓе. Време турско. И време турско, турско не било, така да. Се смееме, ама не е смешно. Твојата пресуда е 14 години? 14 години. Од која што ти излежа веќе? Осум. Седум ги излежав и веќе сум една година на прекин, осма година на прекин, бидејќи имам здравствени проблеми со кичмата, да, и правев операција. И девета сега влегуваме, за некои 20 дена влегуваме во девета година како лежам. Октомври ли беа апсењата тогаш? Не, октомври беа обид за убиство за Зиедин Села, нив ги уапсија во октомври. Па во ноември, во ноември, да, 27. Така беше. Искрено да ти кажам, тогаш мене, за еден од обвинетите ми ѕвонеле, а мене телефонот во друга соба. И се тогаш, како ние 2017 уште бевме релативно млади, тогаш сум имал, не, 2018 беа апсењата, ако не се лажам. Може 2017 ноември, ние бевме се уште релативно млади, на 30-тина години, тоа е сега, тој предизвик од аспект на адвокат е таков предмет да се работи. Не успеав, значи, да се исконтактирам, па фатија друг адвокат, меѓутоа, од сегашен па аспект и од начинот на кој што се водеше тоа судење, со казни летање, со по цели денови, не сум толку несреќен што не бев дел од процесот. Казните варираа, најниска казна доби господинот Нинџа. Нинџа од 7,5 години и варираат и до Абдулфета Алими. И да, и Абдулфета Алими, затоа што го спасувал села, види, реално тој зашто го судеа, јас не знам. А меѓутоа, кога самата жртва Зијадин Села кажуваше дека тој човек не да не ме нападнал и да не ме загрозил, да не беше он, немаше да бидам жив. Дури поднесе, нели, даде поднесе гаранција, куќата сопствена му ја даваше под гаранција и тоа не беше прифатено, што само кажува на драконскиот пристап на самата постапка, а највисока казна доби Митко Чавков од 18 години, што значи дека тој не е ни на пола казна, сѐ уште на тоа едва и третина од казна. Да. Обвинителот Вилма Русковска беше тука, едно нешто мора да се признае на Вилма, дека гајле нема, мува не алази, она беше тука и она вели дека јас баш кога ја прашав, демек, дали се плашиш од реперкусии, можеби да ти се покрене постапка, не знам, совест. Таа во очи ме гледаше тука и вели: „Јанаки, мирно спијам, никаква пречка на сонот немам, затоа што сметам дека сѐ што сум направила било законски и исправно.“ Па со кило узо се мирно спие, нели? Сега, ајде да не го тераме цело време на тоа на кило узо, можеби ракија пие, можеби не е само узо, меѓутоа ајде да видиме околу нејзиниот пристап. Сега работа на обвинителот му е да гони. Која е твојата забелешка наспрема нејзиното постапување? Таа единствена беше која се нафати да го застапува, нели, делото терористичко загрозување во тоа време. Она ја дава и квалификацијата, тоа треба да знае. Да. Значи, она ја дава квалификацијата која ќе биде е избор на самиот обвинител. Јас се согласувам, значи, дека треба, нели, јас сум сторил кривично дело, него тоа негирам, на 27 април сум сторил кривично дело и да одговарам, но да одговарам за тоа што сум го сторил. Сега внатре влегле 5000 луѓе. Така е, да. Ако сум сторил и насилство, и насилство нека ме стават, но терористичко загрозување на уставниот поредок и 14 години затвор. И 14 години затвор, ја мислам дека тоа не е, значи, нема елементи да го издржи делото терористичко загрозување на уставниот поредок. Таа тврдеше дека немало никаква личен анимозитет према вас, дека си работела професионално и 2 минути подоцна дојдовме до тоа што го кажа, после тоа имав пар јавувања од дел од осудениве, дека она јавно си признава, и тоа и реално него ни кажува прв пат, дека имало ургенции по предметот од страна на поранешниот премиер Зоран Заев. Па ја мислам дека тоа не е во судска пракса, не е дозволиво да се меша, нели, извршната власт во судската власт. И да се консултира со премиерот како да се работи. Сепак е тоа мешање, нели, во, без разлика дали кажувал да ги намали казните или Така е. Тука си во право, затоа што нејзиното оправдување беше, вика, тој бараше од мене да преквалификуваме на полесно, ама ете, ја не го направив тоа. Види, самата слобода да крене телефон премиерот и да се јави, укажува дека имале некој однос. Некој однос и дека Мож му и кажал да не ги зголеми казните. Ние не сме биле, да, ние не сме биле таму и исто така таа негираше дека ги знаела однапред казните, а тоа е тврдење на голем дел од осудените дека однапред и биле познати кои санкции ќе бидат, дека една ќе биде ослободителна за Дурловски, а другиве ќе бидат високи. Истото тоа го и она кажала на Боки 13, нели, го беше кажала дека Добро. ќе на Боки 13 или на некој друг, дека ќе бидат многу ударни казните, многу големи ќе бидат и се радувала многу. Дека се радувала? Па, знам дека се радувала. И славеле во Дион после. Што збориш? Како што имам информација. Инаку една работа, за да може публикава да свати и баналноста на дел од процесот, е нешто што патем не постои во Законот за кривична постапка, е фактот да кога се обидува да преку бојкот адвокативе го изразат својот револт, да се гази одбранава, си имаше Кацарска донесено резервни адвокати, ако памтиш. Да, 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 тука да се службена должност. Резервен адвокат, кој што јас не го прифаќам да ми биде адвокат, бидејќи си имам избран адвокат, ајде да немам адвокат или не можам да си најмам адвокат, во ред, јас си имам избран резервен адвокат. Јас тогаш многу им замерив на дел од колегите, Зашто уопште се нафаќаат? Видете, имате интегритет. И еден колега навистина стана, рече, сакам мене да ме тргнете од тука, јас не, ќе те казнам ако јас сум те поставил. Јас не сакам да бидам, не може ти на сила мене да ме натераш да бидам адвокат по службена должност, значи тоа треба исто така треба да се изучува, а резервен адвокат во ниту една друга постапка во мои 16 години, еве не се судам 16, се судам 14 години, не сум сретнал да има резервен адвокат. Кај нас имаше. Кај вас имаше и за Нино имаше резерва адвокат? Имаше, за сите. Да, што ние не го прифаќаме сега. Да. Нели, не сме го ангажирале него, Кацарска вика, нема адвокатите ваши, нели, бојкот прават, еве, јас ќе ви дадам адвокат. Ради реда да се да клати со главата, да. Тука за, бидејќи дека мора да има адвокат по така и така приговорите на нашите адвокати не беа прифаќани никогаш. Никогаш, значи тоа е заведено во судски записници кои ние ги поседуваме, нели, ги имаме тие судски записници и сето стои дека приговорот се одбива, се одбива, се одбива, а на Вилма се прифаќа, се прифаќа, се прифаќа, се прифаќа. Имаше еден момент исто Захарие Симовски, еден тој кодошот. За пиштол га кажува? За дека пиштолот кажува дека носел во десниот џеп, посегнал по него, но не го употребил и тој го амнестираат. Амнестира, да. Се благодарение. И тогаш мислам дека мислење за амнестија, кој да добие амнестија, даваше обвинителство, Вилма. Обвинителство, Вилма Русковска даваше. Е, кога сме тука кај амнестијата, сакам да се задржиме. Значи, внимај, тука се толку лупинзи направени за да се обезбедат овие тројца пратеници. Се иде сега, вели, ќе се даде амнистија на оние што имале ненасилни акти. Примерот што ти го кажа е прв пример на човек што бил насилен, односно што носи пиштол по сопствено признание. И фантомка. И фантомка и добива амнестија. Втора работа. Амнистија се носи по сила на закон, нема што да се дава на мислење во обвинителство или дали ти го прифаќаш или не. Значи, има еден, како се викаше, го заборавив, се смета за политички татко на УЧК, Адем Демачи. Адем Демачи, 90-та година, се носи у бивша Југославија закон за амнестија, Адем Демачи вика, ќе се врзам, сакам да долежам, нема, ќе лежам. Не, значи, на сила го вадат од келија, сакам да ти кажам, не постои, не прифаќам или прифаќам амнестија. Значи, они добиваат амнестија. И особено не, кога оди по сила на закон, нема што судот за тоа да одлучува дали се прифаќа или не се прифаќа, се носи амнестија и тоа е тоа. Така е таму. И тоа што истото ти го кажа, ние не бевме осудени, нас ни даваат амнестија на незавршена постапка, треба да има аболиција, директива од претседателот, меѓутоа таму уште да беше напишано за кој со име и со презиме се дава амнестијата, за да може да се Па тука можеме да заклучиме, нели, дека пред време биле напишани пресудите и сме биле пресудени пред време. Со Побара ли ти амнестија? Тогаш да. И што ти викаат? Не било. Не било. Има насилство. Вилма даде негативно мислење? Негативно мислење за мене, да. Човек кој што тогаш многу ја стекна мојата почит, верувам дека и тоа кај тебе така, Игор Дурловски. Мислам, стварно настапи многу, види, треба многу храброст да имаш да се соочуваш со 15 години затвор. Ја на никој што побарал амнестија не му замерувам, затоа што се гледа судењево на каде оди. Меѓутоа, стварно имаше многу храброст. Па ние внатре у притвор и немаме многу прилика да бидеме запознаени со случувањата што се случува. Туку ни беше кажано. И он беше во притвор? Кој? И Дурло беше во притвор? Да, да. Машки до крај издржа. Да. Дурло е Нема збор, мислам, капа доле за Да, да. за настапот, како настапи и на крај доби само тој, доби ослободителна. Искрено немаше ништо направено, тој влезе и пееш. Проба, Вилма проба врз база на Курто Дудуш на изјавата да довери доверба, нели, на неговата изјава, демек го видел во прес-сала. Ама што е тоа го видел? Ја можам да влезам и да седам и ништо да не правам и тоа е Демек кажувал на некој да го тепа. А, ги насочувал да насочувал. Него да го тепаат, него Курто да го тепа, Курто Дудуш, ама Курто Дудуш бил спремен, знаеш. Физички спремен, да, не. А, да, мислам дека го гледав тоа во, мислам дека кај Ландов го кажуваш. Ти тврдиш дека, и сите вие тврдите, тоа е факт дека политиката земала, односно дека имала голема улога во вашето, ако не и клучна во вашето осудување. Гледаш дека на претходната владеачка гарнитура не и фали влакно, ништо, никој не дека си уживаат по Дубаи и по слично. Какво ти е размислувањето, еве, ме интересира за тие луѓе? Оставате на Господ. Е, што време покажа, тие сила покажа, помогнати. Кој им се можеш, а? дека помогнати од странските служби и амбасади Добро. во Република Македонија. И едноставно го заплашија народот за да ги, нели, постигнат тие цели кои ги беа одредени од странските служби, Во смисла, промена на име? Промена на име, донесање на двојазичност, што ден денеска гледаме, еве, да земеме пример за оној Мартин Костовски Косто, што беше кандидат од СДСМ за градоначалник, го потпиша, нели, Да, неизгласано, да. Двојазичност, ден денеска. Без указ од претседателот. Без указ од претседателот, ден денеска не одговара. Тука заклучуваме дека поголемите риби ги јадат помалите риби, тоа е тоа. Покажа едноставно, демонстрира сила на народот и тој народ што излегуваше против промена на името беше се пасивизираше. Малку броен и така да Има теза дека казните биле намерно толку високи за да се обесхрабри во следниот период да се протестира против тие промени на име, нели, закон за двојазичност и така натаму. Така, дека тоа е целта. Знаеш, јас сум сепак оптимист и мислам дека кога сакаш да створиш таков ефект како они што пробаа, направија контраефект, што гледам кај многу млади луѓе дека се роди патриотизмот, многу на повисоко ниво бидна патриотизмот. Така да мислам дека контраефект направија со тоа. Значи, не го уништија Македонецот, него туку го засилија. Го засилија. Се жалевте, апелација ве одби, се жалевте на Врховен и од таму ве одбија. Потврдено таму. Постапката кај нас е завршена, Страсбург е долга приказна, како понатаму? Сега. Имаше обид моја страна и од страната на Пешевски да поднесеме предлог закон за амнестија и ова можеш слободно како критика од моја страна да си го прифатиш, дека тогаш само ти се јави против, памтиш сигурно, имавме и пар преписки, дека ти ми пиша тоа, што е окей, дека јас сакам да не бидам опфатен. Со амнестија. И да, и дека не сакам, си сакам да ми се повтори постапката, но погреши ли од сегашна гледна точка, да, можеби ако тогаш поминеше, мада види, математиките, ние се надевавме на советски дел од пратениците од СДСМ, зашто математиката беше таа, не можеше да се обезбеди мнозинство, мада дел од тогашните сателити ВМРО Народна, Демократски сојуз гласаа за законот, меѓутоа не во доволна мера. Погреши ли тоа што застана контра таа иницијатива? Не, јас и ден денеска стоиш на исто. Стојам на тоа дека не сакам амнестија, бидејќи го со амнестија јас мислам дека за секогаш ќе ми стои дека сум јас амнестиран, односно сум го признал делото Так. Терористичко загрозување на уставниот поредок и сум барал амнестија. Милост. А помилување, нели, друг ше се толкува, Така е. за разлика од амнестија. И поради тоа и ден денеска стојам на тоа. Пред некое време на 13 октомври, јас поднесов Да, ајде малку околу тоа. Барање поднесов до На која дата? 13.10, како што гледам. 13.10.2025 година. Што се поднесе? Поднесов барање за повторување на кривичната постапка. Добро. Врз, нели, исказот кој го даде тогашниот судија Поротник, мислам дека е доволен доказ за да се повтори постапката. Е, у корелација со исказите на Вилма дека била на дослух со премиерот. Со, да. Врз база на тие две изјави ги поднесов како, нели, доказ за да ја повторат, се извинувам. Нема. Да ја повторат постапката. И се уште немаме одговор. Не, се уште е тоа многу рано, значи од таму ќе оди на мислење во обвинителството, па ќе се врати, па ќе се разгледаат доказите, малку е рано, па кривичен совет ќе пред, значи во 25-та нема да има сигурно одлука, ова ти зборам реално гледано. Така. А вие се надевате на позитивен исход. Само ти имаш поднесено од 20? Мислам дека само јас сега за сега. Добро. Другото што гледам опфати мене, мислам дека ги опфати. Не, не, ги опфати, има таму, да, бенефиција на здружување, има, ќе ги опфати сите. Имаме и поднесено и предлог за подигање на барање за заштита на законитоста против првостепена, исто во обвинителство. Но, тоа е до Републичкото обвинителство. Да. Кога е тоа поднесено? Исто на 13. Исто, и таму е, и таму исто е. Малку рано и го гледам, еве, мора да те прашам, логото на политичка партија Единствена Македонија. На барањето за заштита на законитост, не на повторувањето. Така, тоа преку партијава е пуштено? Да, зашто ова мора да го лично јас поднесам. Така, така. Ова преку партијата, јас влегов во политичката партија Единствена Македонија се со една цел и тоа го кажав. Брзо од таза? Па во август некаде. Добро. Влегов се со една цел, зашто никој не ни дава одговори на прашањето до кај сме со нашите случаи, нели? Да. Не ни дава одговори и се решив да отидам во Единствена Македонија и преку Единствена Македонија да дејствувам, да барам, нели, наше ослободување. Од таму имате поддршка? Да. Добро. Сам кажа дека пред, нели, малку зборнавме пред овој, пред да почнеме да се снимаме, дека имате поднесено четири жртви, еве сега да речеме дека не се сите директни, меѓутоа две се индиректни, две директни жртви, односно три се директни. Три се директни, една индиректна. Индиректна, значи. Ајде малку да почнеме, кој е индиректна жртва на 27 април? Значи, слава ги на сите. Така е. Лесна ги земја. Лесна ги земја. Прва жртва беше Шилјо, име не ми текнува во моментот, го теретаа демек, влегол во собрание и ги поставил облепени плински боци со петарди, поставил И некоја снимка да имаше од така. Собрание, тој не беше, тој беше издвоена постапка. Значи, пет квалификации имаше за 27, што не е, нели, правно издржано. И тој погина во сообраќајна несреќа во 2018 или 19 година. Не беше притвор? Беше во притвор 11 месеци, па го пуштија мерки предпазливо, се направи сообраќајка и пет души погина, цела фамилија во Драчево, удрија во ѓубреџиски камион. Така. Таа година. После, подоцна, Стојан Павловски, мислам дека беше, викан Кобра, тој беше осуден за Зијадин Села. Човекот од обид за убиство му го приначија делото во насилство. Во насилство, и 3 години така, и 3 години го судија, пошто излезе, нели, надвор и го претепа до смрт, го претепа, кој беше после тоа, одма после претепувањето, 2 месеци во кома во болница, па го испуштија од болница и дома беше уште месец дена со цевче. Вегетативен, да. И тој исто почина од ќотек, значи, одговараше некој за тоа? Никој нема одговарано за тоа, еве. Значи, која година? Мислам дека 2021 беше, сега не ме држи точно за, не ми текнува точно. Трета жртва е Игор Јук, така, кој од нервоза, баш нели, така, нервозата си го направи своето, мавна таму кога, нели, не очекуваш, кога мислиш можеш. Он имаше статус, извини што те прекинувам, пред вечерта пред да почине, дека, сигурно си го прочитал, дека не сакам, сум живеел некој друг живот кога сум бил помлад, во смисла бил и понасилен. Ќе го облечам другото. Ќе облечам другото дело, гледам уште убаво ми стои, па да е добро. И сабајлето починува, јас кога разговарав со Горан Ангелов, баш Горан тоа го збореше, вика, ја, вика, сум, знаеш, погласен, побунтовен, поратоборен, Игор, вика, не беше таков, он у себе собираше и вика, а тоа е најлошо у принцип, у себе да се, вика, и се нервираше цело време, вика, со многу малце, вика, не беше толку комуникативен ко мене, меѓутоа, многу се нервираше, у себе собираше и на крај фактички од срцев удар и он починува, ако не се лажем. Од срцев удар, да. Но ко татко у принцип им беше на многумина, затоа што беше постар во години, така, да. Така, и доживеа од Кодоши да биде и сниман во затвор, ако не се сеќаваш, па таа снимка да се користи после да се, знаеш за што зборам, да, од некој со кој што делиш леб во затвор, да те снима и да те кодош. За жал, од тие ние страдаме. Тој човек малтене и не излезе од затвор, са реално да зборим. Нешто дека е на слобода. Леже сега, сигурно на слобода, лежеше притвор, не живе, види, не живе, од мирот нема поубава работа. Ти можеш да се шеташ мирно и слободно, слободно секаде. Тој човек се вози со ниту со обезбедување, ниту со блиндирана кола, не. Тој човек се вози и со блиндирана кола и со обезбедување, и сега која му е убавината во животот, тоа не сум сигурен. И а искрено и мене четврта жртва, еве, Бог да го прости, сочувство до семејството Георгиевски пред 2-3 дена. Така. Исто почина Кире Ѓорѓиевски. Во Штип беше он, не? Во Штип, во затвор. Колку го осудија него? Тој беше 13 години. 13, така. Осуден за обид за убиство на Села. Села. И мислам дека и кај него нервозата си го направи своето. Исто и мене имам исто страв од тоа да не стигне и до мене, сваќаш, колку жртви треба веќе да дадеме ние, колку сме осудени, 20 луѓе отприлика сме осудени. Да, една петина отиде. За ова една петина веќе отиде и ме фаќа страв. Се ми иде во глава, мислам да не ме трујат во затвор, од кај да знам, служби, мужби, тоа ја не знам, не сум бил под такви работи, но сега гледам во последниве години како Од здравствени причини, дека се е можно во, нели, тие служби, така е. Значи, се може да направат. Со, гледај сега, околу Кире, дадена е наредба за обдукција, ќе се утврди, ние можеме да шпекулираме дали е срцев удар или не, меѓутоа ја со него имав одредена комуникација, он ми пишуваше и баш онака се нервираше цело време. Вика, не можам, вика, не можам да издржам, ќе пукнам, тоа е тоа. И на крај, за жал, тоа му се случи и да се надеваме дека ќе биде последна жртва. Јас многу пати сум го говорел, не сум тука за да си правам лице, го осудувам упадот. Дали тоа тебе ќе се допадне или не, тоа е ирелевантно. Апсолутно, апсолутно. Го осудувам и упадот и насилството и стореното, меѓутоа од начинот на кој што се водеше судењето до висината на казните, има проблем. Ти си моментално на прекин на издржување на казна? На прекин на казна сум. Колку време? Па, девет. Ако не можеш да збориш за тоа, ќе разбереме. Не, не е проблем, не е проблем. Јас имам проблеми со кичмата, ја повредив при дигање на предмети. Знаеш, ми треба вежби, идам на физикална терапија, која ми пуштат струја. И така да мора да се лекувам, нема такви услови да се лекувам во затворот и поради тоа сум надвор на прекин на казна. Да сумираме, очекуваш да ти се прифатат барањата за повторување на постапката? Очекувам, да. Дали за условен отпуст имаш поднесено? Имам поднесено, одговор немам. Имам поднесено при крај на мај или јуни почеток. Што е прилично доволен период да, да се одлучи на тоа, но да се надеваме дека до Нова година и тоа ќе се регулира. Јас ви посакувам прво да останете во добро здравје и физичко и ментално, не е лесно, значи условите во затвор, тоа можеме само да шпекулираме од надвор. Многу под ниво, под ниво. Секакво ниво, значи. Тоа го зборев и со Ниџе, ми беше тука гостина и тој ми е, нели, се познавам со него одамна и тој ми вика, Јанаки, без да влезеш, џабе ќе објаснуваме. Са кој не бил, јас сум бил во дел од затворите, значи тоа е под секое човеково достоинство и затоа ви посакувам прво да останете во добро физичко и ментално здравје, а понатаму да имате и успех во постапките. Ти благодарам на одвоеното време. Благодарам и на вас, поздрав до сите гледачи.